Возбуден за тоа што успеав да се најдам и на фотографиите на маестро Кондев, кој е автор на оваа изложба. Како претставник на Цивил, јас би сакал уште еднаш да ја потсетам јавноста на нашите апели, 12 април, кој е датум на започнување на Шарената револуција, да биде прогласен како ден на граѓанскиот непокор или ден на Шарената револуција. Едноставно, да влезе во регистарот на празници кои се одбележуваат во оваа земја како опомена за сите идни генерации на политичари и политичарки, да не се обидуваат да прават аболиции на криминалци, а уште помалку да се обидуваат да го потценуваат народот, односно граѓанките и граѓаните. Имајќи предвид дека изложбени фотографии во текот на изминатата година и додека траеше револуцијата се случија дури во Соединетите Американски Држави и во Европската комисија, меѓутоа во Македонија се нема случено изложба, зашто сметам дека конкретно и оваа акција и е она кое што, нели, кое што треба да се случи во Македонија, да биде останато како дел од историјата, да кажам, на ете тоа некаков отпор кој што сме го правеле. Меѓу другото, треба нормално да си добие место на соодветната институција или во Музеот на град Скопје, каде што ќе можат и другите граѓани да ја видат. И оние кои што не можат денеска да дојдат, па ете да имаат прилика да се потпишат или да се најдат може на фотографиите и така натака и да се потсетат на некои други времиња. Време беше можда така едноставно да ја прославиме, да ја одбележиме Шарената револуција, која што е, затоа не велам беше, туку е, уште е во нас. За мене Шарената револуција е едноставно живот, начин на живеење, така да супер е, екстра е и благодарност до организаторите.